Во петок на 30 мај во Мултимедијалниот центар на УГД ќе се одржи промоција на книгата Монографија за Коце Митрев, чиј приредувач е Александар Донски. На промоцијата премиерно ќе биде прикажан и 30-минутниот документарен филм од Александар Донски, посветен за творештвото на Коце Митрев. Монографијата е голем материјал. Не би можел поединечно сега сѐ да ви образложам, затоа што тоа е еден период од повеќе од 60 години мое дејствување на полето на уметноста, на снимателскиот дел, моето почнување како снимател, артистичкиот дел, јас сум бил и актер 10 години, репортер, новинар, како сакате. Тоа е обимен материјал, тоа треба да се разгледа книгата, да се прочита, инаку не би можел. Сѐ е опфанато, еден, просто кажано, еден мој поминат творечки век. Приредувачот на монографијата Донски истакна дека е опфатено голем дел од творештвото на Митрев. А, значи, за мене беше огромна чест што соработував со Коце Митрев, како со прв штипски филмски режисер, прв штипски филмски сценарист, прв автор на игран филм, прв автор на документарен филм, основач на првиот киноклуб во Македонија вон Скопје и воедно и фотограф кој што оставил илјадници фотографии, автор на сценарија, на драми, значи човек кој што има еден огромен опус зад себе оставено и кој што се обидов да го претставам во оваа монографија и во документарниот филм што ќе биде прикажан за време на промоцијата на монографијата. Во филмот за прв пат ќе бидат прикажани стари видеоснимки од Штип, снимени пред неколку децении од Коце Митрев, а ќе биде прикажан и неговиот краткометражен игран филм Санка, снимен во далечната 1961 година. Промоцијата ќе се одржи во 19 часот.